понатамошно да елаборираме зошто е важен биодиверзитетот е што ќе се случи со целата наша храна доколку биодиверзитетот се намалува постепено. На сликата од десна страна може да видите колку се зависи екосистемот што спомнавме претходно и секоја една единка во него. Значи колку повеќе растителни видови имаме, по автоматизам имаме и поголем број на животински видови што допринесува за една взаемна интеграција и еден циклус на животот. И нивната зависност од едни од други допринесува за доколку еден вид исчезне, тој што е зависен од него во форма на храна или на некои симбиотски односи да исто така исчезне. Значи ева го тој податок дека 75% од јадливите сорти исчезнале за секогаш. Стратегијата е да се доближиме што е можно повеќе до градското население, луѓето кои покажуваат некаков интерес за градинарство. Немаме кој знае какви амбиции, тоа се 3000 метри квадратни се оградена површина и нешто, уште некои 1000 и нешто метри квадратни ветрозаштитен појас од надворешната страна на оградата кој што го засадивме минатата есен и зима. Овде имате фотографија од едни од најупорните градинарки кои во, да речеме, прилично тешки услови оваа сезона, не само заради предизвикот од COVID, туку и недостигот од вода, затоа што од паркот прво ни ветува дека можеме да се поврземе на нивниот систем за наводнување, за потоа последниот момент пред да почне пролетната сезона да ни ја пресечат водата. На продуктивноста најверојатно се должи на промената на асортиментот и на сортите на културите кои се одгледуваат, посебно во делот на затворено производство, претходно се одгледува на отворено. Не можеме ние тука да зборуваме за одредени видови на автохтони сорти. Можеме да кажеме дека во Струмичкиот регион се почесто и повеќе, значи околу 99% од производството се повеќе хибриди. Само одредени култури може да се најдат како автохтони сорти. Тука може да се каже за одредени типови на прас и многу мал дел на куртовата капија. Поддршка од страна на институциите во очрвување на автохтоните видови. Мерките на владата, ќе ви го исчитам. Мерките на владата во делот за автохтони растенија има недоследност и делува дестимулативно за органските производители. Потребна е корекција на мерките за субвенционирање, доколку целта е да се мотивираат земјоделците да произведуваат. Конкретна ситуација. Ова се спомена на претходните две конференции, но никој не даде конкретен предост. Значи, ако еден земјоделец употреби семенски материјал со декларација за купено семе, добива дополнителен стимул. А земјоделците кои користат од сопственото зачувано семе се исклучени од сите дополнителни поддршки. Значи, може да ја земе основната поддршка, што сега е 6000 денари, но тој не може да ги земи по ниеден основ сите други. Не може да земе субвенционирање за семенски материјал затоа што нема белешка за декларација, а тоа се враќаме затоа што нема банка за семе кај нас, која што ќе може да ни дај белешка дека сме купиле, а со тоа па по автоматизам системот не препознава